Триото ад либитум го сочинуваат Силвана Чулева, Атанасова на флейта, Лазар Соколов на кларинет и Емилија Кабранова Филипова на пијано. Формирано е во 2015 година, во свој широк репертуар вклучуваат композиции од сите музички епохи, оригинални композиции за ваков состав, нивни транскрипции, обработки модерни и современи композиции. Имаат бројни први изведби на многу дела во Македонија и надвор, од современо латиноамерикански композитори, како и дел од македонските композитори Љупчо Трајковски Фис и Кокан Димушевски. Имаат одржано голем број самостојни концерти, а настапували на отворање на изложби, промоции на книги и како гости на други музичари. Концертот на триото Ad Libitum е утре во 19 часот во Центарот за култура Марко Цепенков. Настанот е во рамките на манифестацијата Нов културен бран со поддршка на Министерството за култура.